Добро вечер. Во топ тема почнавме, но притиснати од дневната агента, најчесто поврзана со разните заплети во македонската политичка криза, не обстојавме на намерата ова да биде форум не само за топ проблемите, туку и за топ успешните. Вечерва се навраќаме на овој наш обид и намера. Од лекар во болница во Франкфурт до врвен кардиохирург. Пред две децени го оспорува во Македонија. Денеска е медицински бизнис и професорски бренд во регионот. Жан Митрев отвори нова современа хирушка болница достапна за светските доктрини и сложени оперативни зафати. Кому му пречи неговото бизнис стампедо во операциите на срце? Зошто постојано е оспорван од актуелните владетели? Што ги загрозува нивните еснавски интереси? Дали има политички аспирации да биде татко на нацијата, продолжувајќи ја штипската лоза во македонската политичка сцена? Да, тоа е најавата за мојот вечерашен гостин, доктор Жан Митрев. Добро вечер и добре дојдовте во топ тема. Поводот е повеќе од голем. 17.000 метри квадратни од веројатно првата целосна, како што ја нарековте, зелена зграда во Македонија или накратко новата болница Филип II. Рековте дека тоа е остварување на вашата визија, на вашиот стон, што ќе значи за македонското здравство? Да, благодарам на поканата. Пред неколку дена беше и свеченото отварање на новата болница. Точно е дека тоа е остварување на една моја дамнешна желба и сон и една визија. Визија која не значи само отварање на нова болница. Ако се сетите пред 16 години, ако можете да го вратите филмот, како било македонското здравство, со првото доаѓање моје, кога почнав со операции на срце во Македонија, сакали ден се тргна во една друга димензија на здравството во Македонија и со тоа се исчекори во еден понапреден, да кажем, дел, каде што почна да се во Македонија да се случуваат реалните медицини кои во тоа време беа само, да кажам, недостапни или се само зборуваше таму некаде далеко. Но останаа во приватниот сектор, наспроти една друга тенденција на целосна деградација и руинирање што се случува во јавно. Па јас, видите, јас не дојдов тогаш за да правам приватна болница. Тоа беше некако изнудено. И јас дојдов за да направам кардиохирургија во Македонија во тоа време. И ако се сеќавате, имаше еден период кој буквално не можеше да се функционира. Имаше големи, да не кажам, расправи во јавноста. И јас на некој начин бев изнуден да ја направам, да регистрирам таа приватна болница, која потоа не бев ни свесен колку голем исчекор ќе направи понатаму, бидејќи едни од гледајќи од бизнис, други гледајќи од престиж, па потоа и државата сакајќи да следи некои стандарди, сето тоа покрена е на еден голем исчекор. И сега Македонија како држава, ако само ја споредиме со бившите југословенски држави, во ние една држава од бившите југословенски простори нема толку приватни болници. Нема таков потенцијал кој се створи во Македонија. И Македонија стана лидер во целиот овој регион во медицината, поготово така наречената приватна дејност. Меѓутоа, еве гледаме. Тоа е позитивно или негативно ако се спореди со падот на јавното здравство? Па видите, не е падот на јавното здравство. Јавното здравство исто направи чекор, сакале ние или не, бидејќи какво било пред 16 години. Значи тогаш јас многу добро го знам и многу добро се сеќавам. Така да сега во јавното здравство има многу опрема, многу
млади луѓе се раздвижени да одат и во странство, да доаѓат некои странци тука. Значи, има едно раздвижување. Јавното здравство, и да се разбереме секогаш, и на Македонија тоа и беше необходно, како и на сите други држави. Има елитни болници, врвни медицински, топ болници, има болници кои ќе работат економски или бизнис ориентирани, има болници кои ќе работат некоја по-лесна медицина или по-малку ризична, и ќе има јавно здравство. Сегде во цел свет е така. Значи, нема, не може, и тоа е утопија некој да размислува дека ќе направи здравство кое ќе биде врвно во сите делови на државата. Тоа не е можно. Нити во Америка, нити во Германија тоа го има. Има врвни клиники, да. Али тие се знаат. И за цела таа држава се знае. Една, две, три. И во Америка има една, две, три врвни клиники за кардиохирургија. Каде ја сместувате сега Филип II или новата Филип II, да речам, бидејќи забележав, имате и ново лого? Да. Па тоа лого веќе се надживеа себе си и така се наметна некако да дојде со новата болница и нешто ново друго. Инаку, каде сме ние, нас не сврстуват, нели, да не зборам јас у моје име, оние кои разбират медицина, која знаат европската медицина, да не одиме пошироко, не сврстуват во една болница која е сега во овој момент една од најмодерните во Европа, од гледано од техничко и градежен дел како една болница компактна, а сепак голема, со огромен капацитет, а од друга страна технички врвно опремена. Од друга страна, она што 16 години јас го градев, а тоа е стручниот тим. Знаете, зграда може да изгради секој, така да кажам. Меѓутоа, во зградата внатре што ќе се дешава и кој ќе работи, тоа е, да не кажам, пресудно. Или се треба да биде едно со друго. Комплементарно. Така, сепак горди сте, ги следам деновиве неколкуте изјави при отварањето, горди сте на тие факти, тврдите дека ова првата еколошка или зелена болница. Денеска имав можност јас да прошетам низ болницата, видов дека нема ниту еден прозорец. Што значи тоа? Така, значи болницата е со многу прозори, меѓутоа ни еден не се отвара. Значи, еден сосем нов пристап во, не нов, него тоа е најсовремен пристап во највисоките стандарди за безбедност на пациентите. Значи, прво, тргнувајќи, знаеме добро, во цел свет е голем проблем интрахоспиталните инфекции и секако во оваа болница се е исчекорено во тој поглед да комплетно целиот простор е климатизиран и контролиран на начин на кој секој дел има засебна климатизација према тоа што се работи, има повеќе нивоа на филтрација на воздухот и климатизација која е адекватна за тие простори. Тоа е само еден дел, меѓутоа за сето тоа порано и до ден денес е потребно и големо потрошување на енергија. И сега знаеме дека енергијата е скапа и мораме да пазиме и на загадување и на сето она актуелно што го имаме и во Скопје, нели? Така да јас тргнав во една таква поголема инвестиција, за жал во другите држави има многу големи субвенции за такви технологии, меѓутоа еве јас сепак ја направив и без субвенции од државата, а каде што комплетно ја користиме таа геотермална вода или погодноста да Скопје буквално лежи на вода и со тоа целокупната енергија која е потребна за загревање или ладење на еден толков објект се обезбедува преку тие геотермални пумпи и со тоа драстично се намалува од една страна емисијата на CO2 и други штетни, бидејќи не се ништо троши за да се добие топлинска енергија. Единствено се троши струја за покренување на тие пумпи и вентилатори, што е, да речеме, минимално во однос на просторот кој го покрија. Нова технологија од темел до кров, што се вели, колку чини инвестицијата? Па вкупно негде околу 40 милиона. Тоа е ваша инвестиција лична во партнерство? Има странски партнер или е чисто македонски производ? Ајде да кажам, за жал нема странски партнер, бидејќи
така. Странците у Македонија имат некој поволен третман, али тоа е веќе друга приказна. Јас за сега се тоа успеав некако да го инвестирам преку кредити, но секако кредити кои се големи, кои се да кажам големо оптеретување за она што го работам, бидејќи морам да кажам дека јас никогаш не сум го гледал и не го гледам, не ја гледам медицината како бизнис, нити е тоа мој приоритет и можеби тоа е уникатноста на оваа болница и на мене, бидејќи многу малку доктори во светот имат своја болница. Во главном тие работат за други газди кои немаат баш некое знаење, умење или познавање за медицината. Сакате да ја демантирате поентата на новата здравствена реформа дека докторите не можат да бидат добри менеджери? Не, напротив, можат. И јас го тоа докажувам. Меѓутоа, малку има, сакам да кажам, у светот воопшто доктори кои имат своја болница која они менеджират. Обично е за жал, нели? И јас сум за тоа и би ја заговарал апсолутно тезата да исклучиво докторите ги менеджират болниците. На тој начин ќе биде можеби не толку економски она само што можеби ќе дојде во некои други правци на бизнис медицина која е многу опасна и која е па обратен, може да се случи многу обратен и лош ефект во тој смер. Така да, во Македонија во моментот има и самите споменавте на почетокот еден експанзија на приватни болници, голем дел од нив се и со странски капитал. Што преовладува? Па тоа е за жал, јас морам да кажам дека тоа е за жал лоша комбинација за релација бизнис во медицината. Знаете, тоа е бизнисот е едно и тој треба да биде и да функционира економски точно и нашата ориентација во тој дел и мојата ориентација е практично да функционираме како и другите, да кажам, приватни болници ни светот на принципот како еден вид фондација. Што значи тоа? Значи да луѓето можат добро да заработуваат, а сето она што го остварува болницата да може да го инвестира. Да го инвестира во нови технологии, во нови медицински помагала, во нови техники, во нови едукации и така натаму. И тоа јас го до ден денеска правам. Значи, јас... Меѓутоа, како очекувате на долг рок економска исплатливост и одржливост, ако се соочувате со, како што велите, сурова конкуренција од бизнис здравство? Сурово бизнес здравство. Па видите, тоа е се на некој начин добро во одреден период на осознавање. Нашето друштво, да кажам, Македонија се соочи со една во тоа време, ако се сеќавате, се кога јас ја регистрирав како приватна болница, беше огромен удар на тогашното јавно здравство. Тоа се најде загрозено. Се покренаа сите доктори практично против мене, така да кажам условно. Меѓутоа, после некое време, сите тие кои беа, може би, најжестоки напајачи на мене, поминаа во некои приватни... Во приватната сфера. Или болници, или поликлиники, или така натаму. И сето тоа на некој начин дојде до некоја ребаланс и нови квалитети. Меѓутоа, бизнис медицината, од друга страна, луѓето и треба некое време да осетат, да видат и да видат и да проценат, бидејќи тоа е многу суптилно тука во медицината, што е бизнис, а што е права медицина. И јас сум 16 години овде и фала на Бога што можам да кажам дека успеав на некој начин да направам баланс меѓу сите тие големи трошкови кои и обичните луѓе знаат дека се кошта и се околу него што се случува и тој го гледа и го знае
и знае дека било што таму кошта многу. И тој баланс меѓу она што пациентот на некој начин го плаќа и она што го добива, како возврат на сето тоа, треба да има некоја рамнотежа. И тука не можете вие да му кажувате на пациентот не знам што или да пуштате реклами по телевизија. Тој го тоа осеќа, го осеќат неговите најблиски и на крајот резултатот е дали се тие задоволни. И ако 99% од тие пациенти се задоволни што поминуваат, тогаш не можете вие да ги излажете со тоа што сте иземале пари, сте направиле не знам што и така натаму. Може би некој остане незадоволен, меѓутоа е многу суптилна тема и многу тешко во медицината ќе има долгорочно бизнис релации, него ќе мора да се кристализира во добра медицинска пракса. Колку сега во Македонија има добри бизнис релации во се оно што се случува во таа експанзија на приватното здравство? Па колку има не можам ја да кажам. Ја знам дека сите работиме со тешкоти, бидејќи економски гледано сето она за да се издржи и со сите овие инвестиции кои јас ги правам се големи. Меѓутоа што се случува? Се случува и нешто друго во Македонија. Еве да бидеме реални. Дали некој пред 16 години да ви кажал дека ќе дојде германец да се оперира во Македонија, срце, или некој ќе дојде од Австралија специјално да се оперира комплексна операција на срце, или некој од Норвешка? Значи, сигурно ќе сте рекле, не е можно. Значи, сега тоа се случува. Сега се случува кај нас. Не зборуваме за голем, да кажам, прилив на пациенти кои доаѓаат од околината, поготово Косово, Албанија. Значи, сето тоа доживува една и друга димензија. Тоа е она што може би никогаш порано никој не го размислува. Сега веќе може би постанува тоа и како еден вид реалност во Македонија да дури и од развиените земји. Еве, утре доаѓаат двајца германци кои ќе бидат мои пациенти. Утре, во сабота. Затоа што можеме тука да и пружиме некои работи и некои работи кои можат по-брзо или по-едноставно да ги направат. Сакам да кажам дека... Ова е најава за слободните зони за здравствен туризам или е веќе пракса кај вас? Кај нас е тоа веќе по долго пракса и тоа сето мене ме натера да размислувам другчие и да направам оваа инвестиција како што ја видовте. Тоа е болница која е по сите тие критериуми врвна и со тоа и такако мојата ориентација не е некоја тука локална, него баш европска ориентација, а тоа е да пациенти од Европа, тоа е од највисоко развиените земји, да тражат и да дојдат овде во Македонија како пациенти. Што значи тоа, нели, не морам да објаснувам, тоа е голем исчекор и голем престиж и за Македонија, и за мене, и за целиот мој тим, за да ние, бидејќи ги имавме сите тие и досега потреби, да кажам, од такви пациенти, меѓутоа не можевме како што треба да и одвратиме со оние услови, ние можевме со медицина, но со оние услови како што ја би сакал, ни беа, да речам, ускратени. Сега со новиот објект тоа се овозможува. Зошто сте постојано, почнувајќи од тој почеток што го споменавте пред 16 години до сега, постојано оспорувани? Па видите, оспорувани. Тоа беа од почетокот разни, да кажам, некои почетни. Ја не верувам дека во Македонија сега и малите деца од 5-6 години ме знаат и беше една многу интересна случка кога дојде едно детенце, мајката инсистираше да дојде да јас мислев е за некој преглед или консултација, а оно беше 6 години и дојде и сакало да се запознае со мене. Беше ми голема, да кажам, тој ден ми се исполни баш буквално, бидејќи нема веќе тие, нема, ние сме толку, се се знае и се знаеме, така да не може никој да ме оспорува кога јас сум направил
над 18.000 операции само во Македонија. Така да, тука веќе тие работи се одамна надживеани. Да, но ако во почетокот, пред 16 години, некој користе аргумент дека еве доктор Жан Митрев има голема смртност, сега веќе не може да го користа тој аргумент, меѓутоа се случува едноставно игнорирање на многу иницијативи кои што можеа да бидат од корист за македонското тоа здравство, е друга... почнувајќи од так. Државната кардиохирургија, детската кардиохирургија, ништо од тоа не се оствари. Зошто? Што е во прашање? Тоа е... битка на интереси, завист, суети, што? Знаете што, се има некој, се уште, и тоа е многу интересно, поделба на приватно и јавно. Значи, ние сме сите јавни по дејност. Значи, јас сум јавна установа по дејност. И дали собственоста е моја моментално? Да. Меѓутоа, може би утре ќе биде на некој друг. Може би ќе биде јавно-приватно партнерство. И да биде, може и државата да влезе во некој удел. И така натаму. Значи, собственоста не ја диктира дејноста. Собственоста си е собственост. Дали ќе биде тоа Јанко Петко или Жан Митрев, е небитна работа у овој случај. Битно е дејноста. А дејноста е вие као пациент кој ќе доете да бидете лекувани со најмодерните апарати по последните медицински стандарди. И да бидете со безбедност која вие ја сакате, бидејќи на крајот на краиштата, она што е највредно кај вас, и вие што го носите со себе е вашиот живот. Се друго е многу релативно и да, но тој концепт факте не беше прифатен. Се уште не е прифатен. Се уште некако ништо од државната кардиохирургија на начин и концепт како што вие предлагавте, односно сега државата ја гради по свој терк. Се уште голем дел од македонските деца се принудени да одат на лекување во странство, бидејќи и во тој втор сегмент кој што се очекуваше да биде втемелен не само за македонското здравство, туку и во поширока регионална рамка како еден битен значаен центар, и од таа иницијатива и од таа идеја не дојде до реализација. Јас може да ви кажам некако еден другчи параметар за да сваните што е работа. Кога бевме 2009-та, до 2009-та беше Филип II единствена институција што оперираше срце во Македонија. И тогаш имаше се појавија дека сум бил монопол, па не знам ова, она. Значи, 2009-та ние направивме 1850 операции на срце во една година. Значи, тоа се документации кои ги знаат и во фондот и се. Сега, во 2016-та, значи, после 7 години, ние правиме негде околу 800 операции на срце, а имаме уште една приватна, една државна и уште една детска официјално. И сите заедно сега правиме помалку операции на срце, отколку ние која бевме сами. Зошто е тоа така, може да одговарат оние кои се повикани за тоа, меѓутоа, тоа значи само друго што би сакал да кажам, дека потенцијалот кој го имам јас и мојот тим е огромен. И ние тоа го докажуваме и го докажавме. Е сега, ако административно се одлучи да ние место 2000 операции кои може да ги направиме, кој е поразен тука, доктор Жан Митрев, неговата болница или пациентот и оној што му треба? Па на крајот се сведува пациентот, услугата. Да, на крајот е пациентот. Меѓутоа, тука има многу работи за анализа. Значи, кога ќе доеме на тоа, значи сега е, знаете како, пубертетот, кога фати еден човек, едно мало дете, па после пубертет и мисли дека се може да направи. И тоа е добро. Нели, треба малку да изврие сето тоа и потоа сето тоа ќе се слегне и на крајот треба да се сведат и рачуните. Така да рачуните се оние, сепак економската рачуница е таа која на крајот кажува дали некој има право или нема. И дали 4 институции кои ќе работат со не знам колку луѓе и кои се сите тие трошкови кои треба да се се викат од странство, се викат не знам што, зошто тоа се прави, не знам, ја не може да го тоа одговорам.
За мене тоа е трошење пари, непотребно. Каде ги барате? Веројатно ги барате и самиот причините и одговорите. Каде ги гледавте? Јас ви прашав. Па некогаш... Ви понудив неколку варианти. Да. Суета, завис, битка за интерес. Па од се помалку, сигурно. Од се помалку и тоа е, може би, и јас порано мислев, неправда, вака, така, зошто луѓето не може да сватат. Меѓутоа, и јас ванав дека... Јас ова што го минувам во мојот дел, други го минуваат во друг дел, кога прават нешто што е над она што е вообичаено или секојдневно. Ве прашувам ова со причина, бидејќи кога денеска ја правевме она обиколка на новата болница, она што најчесто го слушав беше префиксот нај. Ова е или прво, ова е прво во регионот, ова е прво во Европа, за одреден технолошки или дури и архитектонски сегмент, ова го има само во Дубај и во Македонија. Значи, сето тоа се предпоставки за една врвна установа, која што ќе нуди врвни услуги, меѓутоа, сето тоа значи и одредена цена. А прашањето е колку таа цена, со оглед на економската ситуација и стандардот во земјава е достапна за поширокото граѓанство. Од првиот момент јас тука сум дошол и сум наметнал еден највисок стандард за тоа време. Значи, јас кога почнав тука, во тоа време се случуваше само кој тоа можеше или знаеше или не знаеше, го наметнав највисокиот стандард на работа во тоа време како што беше во Германија. Ја од првиот ден почнав со операции кои до тогаш беа мисловна имека за Македонија и до ден денеска. Значи, операции на торакална аорта, акутни дисекции, операции на анеуризми на лева комора. Значи, такво нешто само некој беше прочитал може би во книга, дека негде во светот, во Хјустон или не знам каде се работи. Значи, тоа беа, а за да го правите тоа, мора да имате врвна технологија со себе. Не може да имате, нели, нешто половно, не знам, така прикрпено. Така да, од првиот ден јас тоа го правам на таков начин. И ова е само продолжеток и ништо не е различно од тоа сето. Меѓутоа, тогаш во тоа време бев во услови, кај што влегов во една зграда која беше во тие простори таква како што беше и од тоа направив она што беше највозможно да се направи. Кога видов дека тоа сето ми е и претесно веќе, после толку години, беше ориентацијата за ова. Така да, ова е само повторно истото повторување на друг начин во друго време, бидејќи е сега време после 16 години од тоа време. Така да, нема пристап у мојот поглед на работите разлика од првиот момент кога сум дошол до сега. И тогаш, прв пат кога се воведе компјутерската томографија 64 слајсна беше врвот во светот. Прашањето не ми беше за заменувањето на вашиот пристап, туку колку во меѓувреме државата го менува пристапот. Затоа прашав колку се услугите, тие врвни услуги обични достапни до обичниот граѓанин, или да скратам колку фондот ви излегува во пресрет и колку од тие услуги голем дел од граѓаните кои што за жал морат да се подпираат исклучиво на таа партиципација, на тоа учество, на тој удел кој што го покрива фондот. Колкав е бројот на тие луѓе кои што реално може да смета? Дали растот на тој квалитет на услуги го следи и раст на бројот на пациенти на сметка на фондот? Или... Видите, какви се бројките? Фондот, многу луѓе се променија во фондот, значи од првиот ден тука кога сум, сите луѓе кои са биле во фондот, на некој начин сум бил во директен некоја комуникација и така натаму, и не се е многу променило во однос, да речам, од првиот ден кога почнавме, практично од првиот ден јас направив тоа што фондот реален прв DRG договор, кој беше врзан за конкретно изведување на одредени операции. Тоа до ден денеска остана. Не се промени. У меѓувреме, тој DRG систем се внесе во државата како правило на обрачун на сите услуги со сите установи, меѓутоа доследното спроведување се уште не е такво како што, нели, треба да се прави. И тоа е
да кажам, здравствена политика. Меѓутоа, сите овие работи кои ние ги нудиме како услуга, единствено, може би, у некоја блиска иднина се надевам, фондот нема да биде тој кој ќе ги ограничува пациентите. Него, напротив, ќе ги даје можност тие, буквално, како што е и по закону, да бират каде можат да одат. Суштината е да она што е по DRG цена, да го следи пациентот каде ќе оди. Значи, негово ќе биде дали ќе оди во приватно или во државно. Таа цена за одредена услуга го следи него. Не гледам дека било која реформа оди во тој правец. Па видите, сега напротив, во... знаете како е? Напротив, има дузина лавиринти по постапки, да, и конзилиарни мислења што треба да се добијат за да се стигне до тој стадиум. Ама ние не може да пливаме узводно. И најдобрите пливачи узводно, ако пливат, ќе се изморат. Така да во Европа сега, знаете како е? Регулатива си има, цела Европа, сите држави кои се. Значи, вие, ако сте од Словенија, може да се оперирате срце секаде кај што сакате во било која држава во Европа и осигурањето ќе ви плате толку колку што е цената во Словенија. А вие, ако отидете во Лондон да се оперирате, ќе си ја доплатите сумата и тоа е легитимно и тоа е добро. Значи, пациентот има право за таа услуга да бира не само болница, него и држава. И тоа е најнормална функција во Европа. Така да ние што ќе измислиме... Мораме да одиме на реклами, па ќе продолжиме дискусијава, но сакам да ве прашам, секога когаш гледате нанапред или сте непоправлив оптимист кога намаса извлекувате вакви аргументи споредби со земји кои во овој момент се чинат далеко пред нас? Па видите, ако не сум оптимист, немало да бидам тука и немало се тоа да го правам и да го направам. Значи, јас сум непоправлив оптимист и секојаш верувам во она што е позитивно и во она што на крајот е добро за сите. Така да, може би и тие другите кои прават реформи веруват дека прават добро. Меѓутоа, знаете, времето покажува и само е умешноста тие сигнали човек брзо да ги прима и да може нешто да поправи, а добар дел треба и да гледа што е во околината и каде ние, во кој смер се движиме. Ако се движиме према Европа, треба да ги применуваме или да пробаме да ги применуваме тие стандарди кои важат таму. Кога еден ден ќе дојдеме да бидеме поблиску, ќе ни биде и полесно. Одиме тука со кратка пауза за реклами, а потоа се враќаме со прашањата што ново ќе донесе Филип II, но и за пошироки прашања околу тоа колку Македонија навистина има систем за здрава нација, ако се знае дека според последните податоци секој четврти жител е на диазепам, а најпродаваните лекови се токму оние за кардиоваскуларни болести. Останете со нас. Доктор Жан Митрев, кардиохирург, собственик на специјалната хирурска болница Филип II, е мој вечерашен гостин. Докторе, во продолжение, малку по-конкретно околу здравствените проблеми на нашата нација, бидејќи, велите, ова што го работам е мојата визија за здрава нација. Колку Македонија како држава има визија или стратегија за здрава нација, ако последните показатели, може би има нови, не пледирам дека се посебни, меѓутоа се релевантни. За 6-месечен период, 10,5 милиони реализирани рецепти, од кои близу 900.000 се за регулирање на крвен притисок и срцеви болести, а повеќе од 500.000 рецепти се за седативо диазепам, или секој четврти жител пие диазепам. Имаме нервозна нација која живее под стрес или што? Па, секако дека и сите додатни услови во кои живееме влијаат на еден или друг начин. Стресот како дефиниција значи оптеретување поголемо од она што човек може да го поднесе. Сега, во кој смер, тоа е
не знаеме. Да, меѓутоа секој човек кога е преоптеретен е под стрес. И тоа нормално доведува и до негативни влијанија. Кардиоваскуларните заболувања се, да кажам, најмодерната болест, најмодерна затоа што се направија големи исчекори во технологијата на диагностицирање на болестите. И со тоа се увиде дека кардиоваскуларните болести или луѓето што умираат се најчесто заради таа причина. И со тоа во последните 50 години се направи стварно напредок во продолжување на животот на луѓето. Така да во просек сега луѓето во Германија живеат скоро 80 години, веќе го доближуваме се негде до 78 години просечна старост, што е висока старост. И то не ретко гледаме луѓе со 80 и 85, па и дури 90 години кои се витални. Сето тоа еден дел е и на на тој исчекор во медицината. Кај нас секако дека има многу болести кои се уште се многу касно диагностицират. Се уште, за жал, многу често се умира од овие болести. И стратегијата... На место број 1 по смртност се срцевите заболувања, кардиоваскуларните заболувања. Тука имаме една бројка која што е најголема во Европа и што е најспецифично намалување на старосната граница. Зошто? Недостасува превентивата, начинот на живење, каде вие ги гледате причините? Па ја мислам се заедно. Едно е што кажавте стресот, друго начинот на живење, исхрана, работа или неработа, која исто така голем проблем, и секако многу покасно диагностицирање. Значи, она што значи превенција, а тоа е да не дојде до тие заболувања. Уште еден исчекор, и тоа јас ќе го воведувам во сега секојдневна рутинска пракса, ќе биде и изследување на генетското оптеретување. Јас тоа ќе го правам во новата болница, меѓутоа мислам дека тоа ќе биде и текако потребно и на пошироко ниво да се работи, бидејќи на тој начин ќе може однапред да луѓето знаат дали ќе имат или дали во генетскиот код, личниот генетски код што го носи секој со себе, веќе е на некој начин програмирано таа болест. Ќе придонесе ли тоа за превенција или може и да ги одврати луѓето од страф, нели секојаш народски, подобро да не знам што ме чека? Добро, тоа ние мислам дека не би требало, нели она како нојот која закопа главата во песок и да не ги гледа проблемите. Меѓутоа, мислам дека напротив ќе дојде до уште поголема смерот да го знаеме, сите ние треба да знаеме дали, ако веќе технологијата сега станува таква да е достапна, порано таквите испитувања беа прескапи и беа недостапни за обичниот човек. Сега со новата технологија тоа станува можно за практично временски период од еден час и не така скапи испитувања кои може човек да си ги приушти, да знае дали ќе добие инфаркт, мозочен удар или ќе добие карцином на плуќа или некоја друга болест која во фамилијата евентуално е веќе позната. На тој начин и начинот на живот сигурно дека кога човек знае, ќе знае да се превенира, а и ќе знае можеби порано да се испита од она што веќе тие апаратури го нудат како диагностика, да се превенира она што евентуално веќе на некој начин ни е предодредено да го добиеме. Бидејќи сега знаеме дека генетиката игра голема улога. Меѓутоа, не е нашиот код што го носиме генетски во себе, не е плод само на родителите од прво или второ колено, тоа е плод на стотици генерации на назад и не знаеме со што сме оптеретени или со што сме надарени баш. И сето тоа
еден добар дел сега медицината може да го реши. И веќе сме и сведоци во Америка, еве глумците веќе или глумиците поточно веќе прават некои зафати кои порано не беа ни замисливи и кои доведоа до многу дилеми, дури дебати дали треба сега една жена која ќе знае дека генетски ќе се испита и сигурно ќе добие во својот живот карцином на дојка, дали треба дојките да ги ампутира пред време. Значи, тоа е веќе нешто што новата медицина го поставува како еден додатен изазов. Како вие се справувате со стресот? Па добро, добро. Јас сум научен под стрес и под висока туража да работам, така да може би ми и потребен. Јас само го трансформирам во позитивен стрес. Би ве вратил на овие релации со Фондот за здравство. Кога би биле во позиција поинаква да одлучувате, што би смениле во тој соодност за да може голем дел од овие врвни услуги да биде достапни за што поголем дел од пациентите? Па ја само би го следел европскиот принцип, барем во македонски услови, а и во европски, да пациентот е тој кој одлучува буквално каде ќе оди и неговите, тој дел од средства кој тој ги носи практично со себе, да биде слободен во изборот каде ќе го даде своето поверение и кој да го лекува и третира. Тоа е основно и мислам најобично решение за многу проблеми за пациентите и едно големо растеретување од непотребна администрација. Бидејќи на тој начин решавате се. Ако пациентот одбрал да се лекува таму во било која болница во јавно здравство, кај што и во јавното здравство има некои добри болници или делови или институции, зошто да не? Значи, или ако одбере у приватно, или може би државата ќе одлучи да влезе во некој соодност на некоја јавно-приватно партнерство, бидејќи тоа веќе го направи. Веќе, например, диализата е влезена во јавно-приватно партнерство. Сега, зошто да не го тоа направи државата и со другите, да речеме, институции? Може и јас, ако имам предности во работата, може би јас ќе се согласам за таков некој удел и државата да влези во Филип II конкретно. Така да може да се најдат поедноставни формули на функционирање кои ќе овозможат на пациентите полесен достап до врвната технологија, а да не мора тие да го плаќат тоа, а државата и така ги троши парите, само може поцилјано да ги троши, а да добие многу поголем резултат. Зошто во овој момент доминира принципот на, па би рекол, ривалитет, а не таа комплементарност за која што говорите? Па, и јас се прашувам многу често, меѓутоа мислам дека е до некое време на осознавање. Значи, некое убедување дека може би треба овој период вака да биде, или може би плашење дека ако се ослободи тој дел да таа администрација не влијае толку на одлуката на пациентот, него пациентот да е тај кој својот живот на крајот одлучува каде да го даде на поверение, тогаш би дошло можеби до така наречено пропаѓање на јавното здравство. Тој принцип, јас мислам дека не е, бидејќи ќе дојде можеби до некои така наречени пропаѓаја, меѓутоа тие и така се пропаднати, само се вештачки одржаваат. Може би тука е негде тој страф од политичарите да влезат малку по-храбро во една така наречена реформа. Практично тие само треба да го ослободат пациентот и сето друго натамо само по себе ќе се реформира и нема потреба од големи значајни зафати, бидејќи само за урок од година-две многу
работи ќе се искристализират и многу системи ќе дојдат во до право оптеретување, бидејќи сега имаме на пример во од една страна приватното здравство кое има огромни капацитети и кои стоат буквално многу малку искористени. И јас со овој капацитет исто така сум голем капацитет кој многу малку ќе биде искористен од државата. И мојата ориентација е природно да биде према странство, према пациенти кои ќе можат да дојдат тука да се лекуват, дали тоа ќе бидат од Русија или од Германија или од Блискиот Исток, не знам. Ќе видиме, нели, ќе покаже времето, меѓутоа единствено системот ги ограничува нашите пациенти да дојдат до она што е на дофат. Зошто го прави тоа системот? Од незнаење, од несакање или од директни бизнис интереси на луѓето кои што го чинат системот, бидејќи системот не е нешто абстрактно? Така е. Па тука се има некако измешано, да кажам, и тие релации се не од вчера, значи тоа се релации кои се поставени веќе долги години наназад и знаете дека едно некоја промена доведува до друга промена. И кај политичарите може би е калкулација да не дојде до немири, па вака, па така, па зависи кој правец и кој и кого слушат на крајот, кој какви совети дава. Многу комплексна работа станува кога се нема доволно храброст да се исчекори во смер кој веќе е докажан дека дава резултат. Значи, јас тоа сум го докажал и тој смер е очигледен. Е сега, можете вие до целта да одите вака право, а можете и околу, нели? Пак ќе дојдете до тамо, само ќе се потрошат може би многу пари и многу време. Тоа е веќе нешто што не можам да одговорам зашто е тоа така. Како ви оди со политичарите? Велат да се направи едно вакво здание, да се тргне напред, освен многу пари, многу знаење, треба и добра поддршка од политичките елите, бидејќи без тоа нема напред. Па зависи. Или? Зависи како гледате. Јас можам за мене, барем слободно да кажам, дека секогаш се супер слагам со политичарите кога се во опозиција, а потоа кога станат во опозиција, некако имам осеќај, барем мој личен, не мора да е точен, дека малку како да ја сметам зошто е тоа така, не знам, меѓутоа тоа е мој личен осеќај за овие 16 години. Може би она што го јас носам е така може би малку застрашувачки за некои погледи или за некои сваќања. Меѓутоа, јас тоа го правам искрено и со намера да биде нешто подобро. И тоа подобро станува очигледно, бидејќи за овие 16 години, колку и да сите тие работи сакаа да се маргинализират или да се негират, како што рековте, сепак излегуват и излегуват на виделе. Добро, според времето во кое почнавте годината, тогашната структура, сигурно, вашето доаѓање го поврзува како чедо на една одредена политичка гарнитура. Така, во тоа време, нели... Меѓутоа, вие успеавте низ годините да бидете и близко и далеко. Па, успеав. Видите, јас ја ценев таа во тоа време и јас еволуирав, значи јас бев млад и зелен, а сега малку сум посериозен. Значи, сите ние, кога сме помлади, мислиме дека можеме светот да го смениме и да направиме не само за Македонија, него и пошироко многу повеќе. Меѓутоа, нели, добиеме и своји лекции, и ги така малку ставовите смиреме и созрееме во тој поглед. Тоа значи дека искуството ве научи на да држите дистанца од политиката? Па да, да, политиката е едно и тие треба да водат што се одлучили за тоа. Јас сум доктор, јас сум тоа што сум и научив дека оние мои погледи на свет во политиката не се
такви, бидејќи јас сакам брзи резултати, јас сакам веднаш нешто да се случува, сакам одма да биде она, бидејќи ја гледам како добро за сите и така. Меѓутоа, во политиката има многу други работи кои треба човек да ги на некој начин калкулира. И на тој начин сватив дека не сум баш многу погоден за политика и затоа и не се мешам или не сакам да се мешам. А ја гледам мојата работа тамо дека она што ме Господ надарил и што ми дал да го правам за секој човек поединечно, а тоа е да му помогнам толку колку што можам. И тоа го терам во овој, да речам, период така како што е. Некој велат ова е само пауза до првата шанса за татко на нацијата за да ја продолжите традицијата на Штипската политичка школа. Па, ако има Штипска политичка школа, тоа би било добро. Може би, да, има неки секакви, нели, моабети. Јас многу одамна сум рекол дека сум многу млад за политичар и на тоа останувам. За мене политиката е ова што јас го работам и така на свеченото отварање јас кажав нешто што ми дојде така малку спонтано. За мене Македонија е тај простор кој е мој и јас во тој простор сум направил Македонија да биде најмодерна во Европа. И така, ако правиме сите, секој во својот простор, да направи тоа што го прави да е врвно во Европа, и ние како држава ќе бидеме сигурно врвни. Така да сватив дека секој е политичар и дека секој има одговорност за еден дел во кој се наоѓа, во кој живее, во кој работи, во оваа негова Македонија и тој дел треба да го направи. И секој има своја одговорност. И мислам дека превише се припушува одговорност на политичари дека тие се криви за се. Треба малку и ние да се завртиме и да се гледаме дека и секој од нас сноси исто толку одговорност за она што го работи. Тука правиме уште една пауза за реклами и се враќаме со завршницата на вечерашната топ тема. Влегуваме во завршницата на вечерашната топ тема во која мој гостин е доктор Жан Митрев, собственик на специјалната хирушка болница Филип II. Доктор Митрев, за крај една кратка оценка. Која е најголемата болест на македонското здравство? Знаете како, ако не се менувате, заостанувате или нели назадуват. Во македонското здравство не се случи некоја суштинска реформа во тој поглед што фондот кој беше основан уште после распадот на бивша Југославија како привремена мерка за да се премине во осигурителни компании, нели, се остана на тоа. И тој фонд е практично повеќе од 20 години стар. Како привремена мерка на тогашната држава, ново оформена држава Македонија во од рамките на бившата Југославија. Суштинските тие реформи некако како да се немаше храброст да се навлезе во сето тоа и нормално дека дојде еден период во минатото кај што многу заостана македонското здравство. И од тоа бившо-југословенскиот период се уназади уште толку, бидејќи дојде период во тоа време на стагнација, на многу малку инвестиции, на многу и одлив на кадар од една страна, а и една затвореност, бидејќи имаше и такви околности, војни и така натаму. Сега сето тоа е разбранувано и тоа е добро и тоа сигурно ќе даде некои нови правци со кои некои работи се кристализираат и се разјаснуваат и се јасни. Други се уште не се, меѓутоа во некој блиско наредно време сигурно дека ќе се најде некој позитивен правец. Така да јас сум
пак ќе речам оптимист и добро е што некои работи се дешават, можеби не се во некои очи на луѓето добри, меѓутоа целокупно мислам дека во последните години дојде до големо разбранување и дека сето тоа ќе даде и дава позитивен резултат. За крај сосема, бидејќи сме пред самиот крај на емисијата, ваш совет за здрав живот, бидејќи тежнеете не само кон врвни резултати во лечењето и отстранувањето на проблемите, туку и во превенцијата. Па, совет за здрав живот е прво да си посветуваме малку внимание и на себе, без обзир на обврски. Само на... да ве прекинам. Диетата на Жан Митре ваша е или не? Па имаше некои диети, ама потоа се претворија во... Се злоупотреби. Да. И се претворија во, така, сосем друг правец. Сето ова, која велите, здрав живот е комплексна тема, која бара повеќе посветеност. И човек треба малку да внимава на себе во секојдневниот живот, да посветува малку внимание на храната, а и на она што значи движење, што значи превенција, а и да сепак посетува доктор од време на време и да за некои работи се консултира. Јас ви благодарам што вечерва бевте мој гостин и ви посакувам многу успех со стартот на работата во новата болница. Благодарам на појавата. Почитувани, тоа беше господинот Жан Митрев, а последната информација која што ја добивам во овој момент, пред да се одјавам од вечерашнава топ тема, е дека на околу 500 метри од местото на камен темелникот за крстот во Бутел, вечерва почна да се собира група македонци на контрапротест. Во моментот има засилено полициско обезбедување, кое не им дозволува да стигнат до кружниот тек, каде кампуваат приврзаници на ДУИ во знак на протест против поставувањето на крстот. Нашите репортери се на терен во вестите во 22:30 со сите последни детали и случувања. Сепак, иако почнавме во еден поинаков контекст и вечерашнава тема, ја завршивме со актуелните политички собитија или небитија. Тоа беше се за вечерва. Останете и натаму со Телма во топ тема со нови содржини од понеделник.